Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите ќофтиња од црн дроб. Го ставаме црниот дроб на даската за сечење и му ја отстрануваме мембраната. Потоа црниот дроб многу ситно го сечкаме. Главицата кромид ситно ја сечкаме. На покрупната страна од рендето го рендаме компирот. Изренданиот компир многу ситно го сечкаме. И магдоносот ситно го сечкаме. Во поголем длабок сад ги ставаме црниот дроб, магдоносот, кромидот, компирот и две лажици зачин. Наросуваме мелен црн пипер. Посолуваме. Јајцата ги кршиме и ги делиме жолчките од белките. Жолчките ги додаваме во садот со црниот дроб. Ја мешаме смесата со лажица додека состојките не се соединат. Белките ги матиме со миксер. Изматените белки ги додаваме во садот со црниот дроб. Во садот додаваме 5 до 6 лажици лебни трошки. Мешаме со лажица. Во тава за пржење на оган ставаме поголема количина масло да се загрее. Земаме по 1,5 лажица од смесата од длабокиот сад и формираме ќофтиња. Ќофтињата ги валкаме во лебни трошки и ги редиме на чинија. Потоа ќофтињата ги пржиме во тавата со загреано масло. Испржените ќофтиња добро ги цедиме во тавата и ги ставаме на чинија обложена со хартија, за да ја впие непотребната мрснотија. Шампињоните ги сечкаме на поголеми парчиња. Во тава за пржење на оган ставаме масло да се загрее. На загреаното масло ги ставаме исечканите шампињони да се пржат. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Во тавата го додаваме и коњакот. Ја протресуваме тавата и ги фламбираме шампињоните. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови зелена салата. На чинијата скалесто и во круг ги редиме ќофтињата од црн дроб. Откако течноста ќе испари, ја тргаме тавата со шампињоните од оган. Испржените шампињони ги ставаме на средината на чинијата за сервирање. Еден лимон го сечкаме на кришки. Со кришките лимон помеѓу ќофтињата и гранче француски магдонос врз шампињоните, ги декорираме ќофтињата од црн дроб. Добар апетит!